Морам да кажам дека многу е ситуацијата тешка, затоа што со правилниците од Комисијата за здравство ни е забрането да приходуваме. Јас не сум вработен во државна културна институција, исклучиво заработувам од бавење со музиката. Бидејќи се забранија со протоколите настапи во кафичи, хотели, ресторани, угостителски објекти, да речам, каде што обично имам редовни настапи и од таму заработувам за живот од тие настапи. Се забрани тоа, така да ми се забрани да работам. Тоа значи дека државата треба да направи протоколи, како што има протокол за седење на четворица на маса, не гледам каков би бил проблемот ако музичарите се оддалечени од масите и свират. Ние свириме на микрофони, не пееме без микрофони за да се дереме, како би сврлале такозвани аеросоли кон гостите и би го загрозиле нивното здравје. Значи, пееме тивко и на микрофон. Мора да се направи протокол, затоа што оваа состојба е неодржлива.